Почитувани гледачи, еве сме со најновото издание од емисијата Од своја страна. Мојата денешна гостинка и соговорничка ја паметиме како радио и телевизиска водителка, како и стендап комичарка. Но денес пред незиното име со сигурност стои професијата писател. Велам добре дојде за Ивана Наскова. Ти благодарам, Викино, убавата најава. Ивана, ти благодарам најпрво тебе што ја прифати мојата покана да бидеш дел од емисијата Од своја страна и дел од студиото на телевизија Сонце. Секогаш е пријатно во телевизија Сонце, кога е да доаѓам на гостување, ми е пријатно затоа што имате толку расположена екипа, толку се сите весели и гостопримливи, така да мене ми е повеќе од задоволство што сум овде денес. Така, радио и телевизиска водителка и стендап комичарка и сега писателка. Човек за се. Човек за се, така е. Во што најмногу се пронаоѓа, Иван? Писателството, дефинитивно писателството, бидејќи притисокот што го носи како професија стендап комедијата, бидејќи работиш со жива материја, со луѓе, значи луѓе кои те слушаат таму на лице место и не можеш да исконтролираш доколку нешто не им се допадне или едноставно доколку има такви карактери. Тоа е дојден на настап за да каже и скоментира нешто вулгарно, безобразно или да проба да те навреди. И ти едноставно мораш да се носиш со тоа и не можеш да го контролираш. А пишувањето од друга страна е професија каде што секако ќе добиеш критика и во тоа доколку не е добро или не му се допадне на некој. Меѓутоа тоа ќе го добиеш во комфорот на својот дом, а не на некој настап во живо додека си дел од целата енергија таму. Така да би рекла писателството поради тоа што најмногу ме смирува, најмногу ме релаксира, а од друга страна телевизијата и радиото се нешто што ми е прва љубов, односно радиото прва љубов. И секогаш кога би ме некој прашал дали би се вратила телевизија и радио, би рекла радио, поради тоа што сум човек кој мрази да се шминка и да се чешла, колку и да звучи за неверување. Ако може додам не чешла на целен ќе одам. Прочитав за тебе интересно, оно што ми остави впечаток е дека стоеше како дома се плашеа дали ќе прозборам и од кога прозборев се мислеа какова дете да престане да зборува. Да, да. Тоа е значи кога некоја дете подоцна прозборува, нема потреба за паника. Јас сум жив доказ. Значи јас штом почнав да зборувам, знам и да се шегувам дека по дома мајка ми знаеше да ме праша: "Добро дете, оти од 6 години ќе почнам во радио. Добро дете, ајде оди у радио, немаш ли емисија? Оди збори и као да се вратам дома и да бидам малце потивка за да не причам, за да не досаѓам", бидејќи освен што зборував, бев и дете кое сака да прашува прашање, значи јас нема да се зборувам и да се играм и да тоставам на мира. Јас или ќе бидам водителка па ќе те прашувам тебе или ќе дојам ќе ти раскажувам цел ден нешто. А сега во оваа перспектива на овие години ја комплетно разбирам мајка ми што сакала да каже со тоа: "Оди бре дете, збори му на некој друг". Така. Од кога љубовта кон пишањето збори, од кога почнуваш да пишуваш еве конкретно? Од секогаш би рекла, бидејќи на некој начин верувам дека дел од талентите што ги поседуваме се префрлуваат кон нас од нашите родители. Тоа е некоја интересна генетика која што во конкретниот случај се наследив од мојот татко, кој беше еден од најстарите новинари во Македонија, оние стари калибар на новинари. И пишањето збор му беше љубов. Предпоставам дека талентот го имам наследено од него, иако не се сеќавам дека никогаш стрикно ми рекла ајде седи да пишуваш. Желбата си дојде спонтано и како дете најмногу сакав да пишувам песнички, ние кога седнуваш и пишуваш поезија песни. Знам дека ги терав сите мои братучетки кога си игравме да пишуваме песнички, јас бев таа што ја носи групата, па ајде си да читаме песни. И многу имав желба да напишам книга. Веројатно треба од денешна перспектива искуство гледам дека ти треба многу искуство за да напишеш книга. Во тоа време имав неколку неуспешни обиди, што како тинеџер, што како малку постара, меѓутоа никогаш не ми успеа до крај да завршам ниту едно дело. Конечно се случи на 27 години кога бев и тогаш спонтано дојде само од себе 27 тука некада. Спонтано дојде, успеав да завршам книга. Значи за се си во животот треба да си дојде својот момент и не може да се го форсираме тоа. Така, тоа ми беше едно и од прашањето, дали некогаш сонуваше дека ќе имаш собствена нели книга подпишана ти како автор, односно дали она што си го пишувала секојдневно ќе ја доживее светлината на белиот ден? Да, секогаш, сега знам во последен момент ставив слика, имам на Инстаграм кога пишав малата Ивана, сонуваше дека ќе стане автор на барем една книга. Големата Ивана сега има три книги за себе. Книги. Интересно е како кажував дека еден ден ќе го имам тоа за себе.
Меѓутоа, не се отвараат вратите секогаш кон тоа што сакаш. И понекогаш е потребно да почнеш да работиш нешто што можеби не ни го сакаш да го работиш, па ќе го засакаш, или нешто што не си сонува дека ќе го работиш, а го засакуваш со текот на животот. Или како стендап комедијата, некој да ми речеше, ја мислав дека никош тоа нема да го работам, а го засакав. Писателството знаев дека ќе го работам, но никако секогаш велев на 40, после 40 да го почнам, бидејќи имав чувство дека само кога си постар можеш да пишуваш, бидејќи тогаш имаш доволно знаење за книга и дека не можеш да живееш едноставно од книгите. Као, ајде, 40 може ќе имам некоја кариера стабилна со добра плата, па ќе можам да си дозволам да пишувам книги. Сватив дека сето тоа е грешка. Треба човек само да биде храбар и да го направи тоа што сонува и што сака. Ако успее, успее. Ако не, ти си пробала. Соништата се остваруваат, доказ за тоа е и твојата прва книга, Совршениот странец, која што излегува од печат во кон крајот на 2017 така, година. Да. Ајде малку за содржината на книгата, инспирацијата, од каде ја црпиш инспирацијата, секако и за... Таа книга е фикција, а меѓутоа е базирана на еден човек кој е навистина странец, бидејќи, секогаш ќе кажам, луѓето кои не се од Балкан, се многу поразлични од нашиот менталитет и карактер овде. И е многу тешко за такви врски да успеат, бидејќи ние сме малку потопол народ, а конкретно луѓето еве Шведска, Швајцарија се поладни. Аз можам да замислам колку парови се наоѓаат во некоја чудна комбинација која ќе се запознаат со некој што не е од овој поднебје. И ми дојде таква инспирација да работам на приказна кај што човекот е сосема поразличен од нашата култура и традиција и да видиме дали е доволно љубовта и дали љубовта победува. Бидејќи кратка роман што е малку пократок од овие сега што ги пишувам, каде што се обработува таа тематика. Дали можеш ти воопшто да промениш маж, да го натараш да се прилагоди на тоа што ти си научена и бидејќи овде ние сме на тоа научени на брак, на деца, на семејство, а во странство ни го ни гледа тоа така. И сакав да направам на таква приказна. Дали можеш да го промениш човек? И дали, ако во животот си одбрала кариера, бидејќи има и жени кои сакаат да бидат успешни, па потоа се фокусираат на љубовта, от има некоја непишено правило, не може се да имаш и не може секоја поле да ти оди подеднакво добро. И има луѓе што се фокусираат само на кариера, а љубовта им доаѓа баш во тој момент. Дали ќе се откажеш од работата и од кариерата или од љубовта или ќе успееш да ги избалансираш и двете. И на крај доев некоја интересна лесна женска перспектива на љубовна приказна помеѓу двајца луѓе. Како првично те прифатија читателите еве нов писател на Имав многу голема среќа да работам како телевизиски водител. Публиката да ме запознае од тоа поле на работа. И кога луѓето ќе те знаат некако дали преку ТВ екраните, без разлика, па и по живо на настапи... Ти веруваат. Ти веруваат, ти ја гледат енергијата, ти ја гледат харизмата. Со самото тоа, немав никаков проблем да ме прифатат како писател и сум бескрено благодарна заради тоа, затоа што некој видат дека... Иако може би јас имам некоја лута фаца, што ја викам кој ќе направам некоја намрстено лица. И некој ми речели, ако си лоша или арогантна или слично, не сум. Тоа е некоја фасада што може би ја имат за луѓе што не ме познаваат. Имав среќа преку телевизијата да се доближам до публиката, да ме видат дека сум сосема многу опуштена, релаксирана и са го гледам животот на смеја, на забава, на среќа. Па така и ми ги прифатија книгите. Немав никаков проблем. Многу сум среќна заради тоа. Така. Впрочем, и сите тие позитивни критики претпоставувам дека се еден поттик да почнеш односно да ја напишеш и втората книга, ветика ме сакаш, да. Веќе дури следната година. Не, втората книга не беше од поттик од првата, не беше ни планирано, не беше оно како притисок да се правам да издавам книги. Втората книга беше од како сватив колку има добро влијание за мене пишувањето, која терапија, бидејќи јас верувам дека сите луѓе мора да си најдат издувен вентил. Не осудувам што сака нека е тоа. Нормално се додека е здраво за так. Тебе, за твоето здравје и за луѓето околу тебе. Меѓутоа, ако ти сакаш да трчаш и тебе тоа те релаксира, јас ќе те разберам дека ти секој ден имаш потреба да не можеш да најдеш време пример да пиеш кафе со мене или да се видиме затоа што мораш да истрчаш, бидејќи да ти си приоритет, твоето здравје е важно, твоето духовно здравје. И мене таков ефект имаше пишувањето. Јас сфатив дека ако не пишувам, нема да можам да превладам одредени кризи во животот, каде што нормално, не можам ја цело време да бидам среќна. Дори како стендап коментар ќе ги засмева луѓето, можам да кажам дека знам и да бидам многу потажна и да одам на настап цела никаква нерасположена, за да насмеам и да расположам некој друг.
Меѓутоа, после тоа, тој издуван вентил на мене ми носи среќа. Пишувањето е највисоко на тој на таа листа издувани вентили која јас ги имам, кој ќе ме преша никој како лечиш нервоза и како исфрлаш лутина од теб. Така да види ке ме сакаш беше терапија. Една се надзира ли можеби нешто автобиографско во твоите први два романи? Во првиот можеби само тој одреден човек како странец што сум го познавала, па го употребив како инспирација неговиот карактер да го вметнам во роман, бидејќи ликот е базиран на него, на тие негови размислувања што сум ги слушнала во таа негова врска која ги изјавувал дека тоа не го сака, ова го сака, буквално се пренесени во таа книга, меѓутоа се друга е фикција. А во втората книга, секогаш ќе кажам, се надевам дека таква судбина нема да ми се случи, бидејќи е многу тешка животна судбина за една млада жена која пати од многу сериозна болест, депресија. Депресија како депресија не сум страдала, иако не велам дека е нешто лошо, напротив, секој може да му се случи. Меѓутоа, депресија како депресија не, но напади на паника и на анксиозност, страшни сум ги имала, напади каде што од чувствувам дека се лизгам полека кон тоа што го викаат депресија. Првиот момент кога ја почувствувам дека не можам да станам од кревет, не сакам да излезам, не сакам да се мешам со луѓе, не сакам да се исчешлам буквално. Значи седиш дома и не личиш на ништо, тоа е веќе први чекори и знаци кон депресијата. Или нагласено смеење, преголема барање за адреналин, за возбуда, тоа се баланс кога немаш во животот, да избалансираш, немаш да си цело време гора, да не дозволуваш расположението да падне, или немаш да си цело време долу, или немаш нагло да се качуваш и симнуваш. Меѓутоа, ги имав тие благи моменти. Точно знаев кога пишав во книгата како да го опишам тоа, бидејќи јас сум се почувствувала со тие промени на расположение. Но остатокот се потурев добро да го истражам, за да можам да го најдам процесот на лечење на клиничка депресија. И единствено биографско што го префрли во таа книга се тие некои тажни емоции кои ги доживував од моето раскинување своевремено тогаш и прекин на врска, па ете можев да го префрлам тоа во книгата, бидејќи се случува и тоа губење на љубов, прекинување на одреден начин на функционирање. Се пронајдуваат ли читателите во твоите зборови? Во совршениот странец се пронајдоа повеќето жени кои имале врска со странец и беше интересно да се слушне дека се согласиле, оти го имале истото искуство во таа врска. А во Вети ке ме сакаш, буквално се пронајдоа сите, бидејќи опфаќам три периоди од животот на човекот, кога си девојка, кога си млада жена мајка и кога веќе си на постари години и правиш ретроспектива на тоа што ти се случило во животот. Во тие три периоди секој ќе пронајде барем еден период од својот живот на различни години. Така да среќна сум што на спонтан начин, ненамерно, успеав да допрем до сите. Добиваш ли критики за оно што го пишуваш? Како позитивни се, како и... Знаете дека, не знам како да го кажам тоа, не сум добила до сега критика, немам проблем со критики. Конструктивна критика е нешто што прави подобар човек. Не верувам дека сум толку добра да не сум добила критика, но веројатно сум нашла некоја магична формула да недостатуците надоместуваат да се губат покрај оние добри работи. Знаеш, кога нешто е добро, па си викаш, ова е ситница, ќе помине. И до сега не сум добила критика, но знаат да ми кажат, пример, нешто што не можам да го променам. Луѓе знаат да ми кажат дека книгите действо се случува премногу брзо. Мене тоа ми е стил на пишување, не можам да го променам. Пробав. Во втората книга пробав долго влекувам, да се фокусирам повеќе на опис на масата, каква е на столицата. И после ќе ми текне дека мене ми е тоа досадно за читање. Не можам јас страница, да у три страници опишувам столицата на која седиш каква е, само за да добијам поголем број на страници и должина на книгата и да го влекувам действот. Сакам брзо, ефективно и на on the point, на точка на тоа што го мислам. Толку. И затоа и така пишувам. А не би рекла се тоа критики, тоа се нешто што човек ќе го каже со твој вкус и го прифаќа. Може би понатаму ќе се променам, ќе пробам така, ама секогаш и критиката ми е повеќе од добро дојдено. Така е, дефинитивно. 2020-та ти ја одбележува твојот трет роман, поменуваш... И короната. Така, покрај короната и покрај пандемијата со COVID-19, доаѓа Сестра. Нов жанр, нов роман. Зошто го променуваш жанрот? Примногу бив исплашена дали ќе го достигнам ливалот на Вити ке ме сакаш. Јас сум човек кој, ако нешто почнам да правам, секогаш следното мора да биде подобро, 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 подобро и подобро. Поради тоа ги имам и тие напади на анксиозност, затоа што кај мене мора секогаш да биде подобро. Не знам да се задоволам со добро. Или не знам да се задоволам со, ајде сега е малце полошо, следниот пат ќе биде подобро. Кај мене имам некоја потреба
да секогаш бидам подобра од претходна. И сега пишувајќи ја Вети ќе ме сакаш, сфатив дека направив нешто што иде за добра и сам сакам додам на тоа, а не бев сигурен дека ќе успеам во тоа. Некав да ми се случи, тоа е многу нормална работа, на повеќето писатели им се случува. Не се сите книги еднакво добри. Една книга е подобра од другата. Меѓутоа па и работа на вкуса, тебе може ќе ти биде ова подобра од Вети ќе ме сакаш, некој што сака таков жанр романи, ќе рече Вети ќе ме сакаш. Но ја бев толку исплашена да не ја утнам работата, што најбезбедно ништо ми беше да го сменам жанрот, додам на трилер. А и Македонија многу сакаат да читаат читателиве трилери овде. Во сите групи со книги, сите коментари беа за трилери, многу повеќе отколку за љубовни книги. Викам, ајде да пробам да напишам трилер, чисто да видам дали ме бидува. Со тоа што ако е лоша, сум пробала. Ако е добра, подобра за мене, ќе имам поширок спектар за понатаму избор за пишување. Бидејќи сум го примитила кај одредени писатели тоа веќе после 10-та книга, оние користат цело време истото. Среќно па тажно, па среќен крај. И мене веќе ми стануваат предвидливи книгите и неинтересни за читање. Вака би добила поширок спектар на избор понатаму што да пишувам, па би се задржала подолго во овие води во оваа кариера. Не би ја изгубила кариерата како писател. Како настана сестра? Од каде инспирацијата? Колку време се... Лила, ново прашање, се чудам како да одговорам, затоа што многу е чудно на никој да му кажат кај ти дојде на инспирацијата да сакаш да има убиен човек во книга. И јазиво малку. Да, нели, од кај ти инспирацијата, па имав желба да убиам убиен човек. Да. Веројатно короната беше виновник за оваа книга. И периодот кога пишуваш според емоции, ако тебе не ти е дојдено до љубов и до романтика, како човек го разбирам, тоа тебе не ти е романтика, не сакаш ни да помислиш. Не е битно дали си се изгорел претходно, дали си бил повреден или слично. Едноставно доаѓа период кога тебе љубов не ти интересира, не гледаш љубовни филмови, не читаш љубовни книги и не пишуваш за љубов. Мене ми се случи тоа. Капак на целото тоа ни пуштаат информација дека ќе бидеме затворени во карантини, дека нема излегување поради тоа што не е безбедно за нашето здравје. Овдека, како и сите нормални луѓе, ја бев нервозна, лута, ја чувствуваш таа фрустрација дека слободата ти е ограничена, иако е за твое добро. И сите тие фрустрации од нервоза и од лутина излегува во трилер, кај што јас, сила таа лутина да чукат да истепаш некој, јас го типам ликот во книгата. Добро. И знам дека другарките знаат да речат: Лилибана, зашо пишуваш сега таква книга? Викам, за не ви убивам вас од да. Нервоза. Хипотетички. Така да таму дојде инспирацијата. И повеќе беше предизвик да напишам трилер, отколку она да речам дека нешто мене ме испровоцирало. А книгата се напиша сама. Јас дури немав контрола врз действото. Да дојдеш кај мене да ти покажам скелетот како требало да изгледа првично книгата, а како изгледала на крај, едно со друга немаат никаква врска. Јас сум напишала дека така ќе биде, до крајот излегува сосема друга книга и сосема други ликови. Тоа е феномен што не можам да го објаснам. Не ја контролирам книгата, не ја пишувам јас книгата, таа се пишува преку мене. Така, се поистоветуваш ли со ликовите? Колку си самокритична? Минуваш ли действија? Препрочитуваш ли? Препрочитувам до толку многу што сега буквално ако ме прашаш не сакам ни да ја отворам да ја читам пак. Го знам на памет речениците внатре, главите, се ми е научено на памет од толку пати што сум препрочитала. И никогаш морам да се супрам и да се присетам на таа поговорка во глава си имам, ако долго време се играш со нешто, ќе го скршиш. Ако долго време препрочитувам и правам корекции, на крај ќе ја уништам. Јас знам тоа да го правам, препрочитувам, коригирам, препрочитувам, коригирам. И сега веќе со оваа книга се научив само да ја пуштам на мојата лекторка, што со мене работи веќе на две книги, многу ја сакам. И она знае точно како функционирам. Ќе ја земе книгата и она ќе ја коригира и ќе ја направи. Таму кога што навистина мисли дека треба корекција, ќе ми каже. В принцип ја веќе престанам да фаќам и да коригирам, затоа што едноставните работи се поубави. Се што се обидуваш да го искомплицираш и да го направиш, не знам колку подобро, погламурозно, на крај многу понеубаво и понедобро од едноставното. Сестра пред неколку дена ја доживеа и својата прва промоција. Да. Во твојот роден град, Свети Николе,
Како беше на промоцијата и како каква беше организацијата еве на една промоција во време на пандемија сега во вакво време? За тоа се заблагодарам на Домот на култура Крста Петков Мисирков Свети Никола, бидејќи тие беа оние кои организираа целата промоција по сите протоколи и мерки. Јас бев таа која го одолговлекуваше процесот на промоција месец и пол, кога се олабавиа мерките и откако се дозволија собери надвор, јас веќе добив поканата да правим промоција и бев она што долговлекува, бидејќи нели зборувавме, имав чувство на грижа на совест дека ако направам било каков настан, каде што ќе биде тој настан заради мене, макар и промоција на книга, дека ќе треба на душа да ги носам тие луѓе кои ќе дојдат таму. Поради тоа што не сме одговорни, не носиме маски, не внимаваме, не препочитаме правила, побитно не како ќе изгледаме на фотографија која сме ја земале на самиот настан. Гледаш луѓе што си мнуваат маски за да се фотографираат затоа што сакаат да се види нивното лице, а не размислува дека здравијето е поскапо од таа фотографија што ќе ја ставиш на Инстаграм. Не се контролираме, тешки сме за да не човек стави во ред и поради тоа одбивав и одолговлекував да се направи промоција. Но на крај, кога ги добро организиравме работите, кога стварно видов дека на дистанца, надвор, столици, се и кога дури досадно неколку пати на микрофон замолив сите да носат маски, никој да не ја симнува маската, кога ги имам најчудните фотографии на цел свет од промоција, бидејќи сум со толкава маска цело време. Ама пак ќе остане спомен за тоа, ќе раскажувам на луѓе во време на пандемија, затоа сум со маска. И сум многу задоволна и посебно поради тоа што Свети Никола можам и мал град. Но луѓето таму даваат толку голема подршка што не можеш да почувствуваш дека е стварно едно град со 10.000 жители. Имаш чувство дека е голем град бидејќи сите дојдоа на промоцијата, сите сакаат да земат книгата, сите да прочитаат. Никој на никого не гледа да никој не гледаше од љубомора ништо да ми скоментира, сите гледа да помогнат и да ме подржат. Таа е таа несебична подршка, така и мотивација за следни успеси. Што е следно на твојата агенда? На мојата агенда следно е љубовен роман, повторно се враќам на љубовните романи поради тоа што тоа што го пишувам, така и се чувствувам. Кога пишував трилер бев кошмари, напната, нервозна, како ќе гледаш хорор филм. Имаш потреба да запалиш светло дома за да спиеш. Иако не е толку страшна книгата, меѓутоа јас сметајте дека ги доживувам три пати посилно емоциите во книгата од читателот. Инаку не е некоја страшна книга, меѓутоа јас ги доживував многу посилно бидејќи ги опишав. Сфатив дека морам да се вратам на љубовните книги. И сега па сум толку тажна кога пишувам бидејќи одлучив многу тешка тематика. Сакав да обработам љубовна врска помеѓу слепа девојка и човек кој нема хендигеп. И како тие двајца би функционирале во врска и воопшто како еден слеп човек кој го изгубил видот би функционирал во денешниот свет, каде што сите сме залепени со очите во телефони, во телевизија, во книги, списанија и се друго, сакав да обратам таа перспектива на како функционираат тие луѓе. И бидејќи работам со луѓе кои ми ги кажуваат нивните искуства, јас секој ден се плачам или која пишувам поради тоа што учам нови работи. Учам за тоа колку многу малку цениме тоа што го имаме, дека не сме свесни кога тие 4 часа гледајќи во телефон си можел да излезеш во природа и да го гледаш тоа што они не можат да го видат и ми е најголема желба на свет. Но обично зајди сонце. Така. Не сакам да те расташам сега и тебе. Ама има затоа се подзамислив да ти кажам јас. Затоа пишувам книгата, за да ги потсетам читателите да у секоја книга сакам некоја порака да донесам. Ова ќе биде пораката да се освестиме малку кои богатство и кој дар го имаме и колку ние го фрламе во водата. И колку љубовта може да биде посилна од се друго. Макар ја имам таа реченица во книгата што ја обожавам, која дечко ти вика на неа, не ми е гајле што си слепа, иако мене ми е многу жал што немаш да се видиш колку си убава и колку убав е светот. Меѓутоа јас сакам да бидам твоите очи. Понекогаш ако некој вистински те сака, може да биде твоите очи. Со тоа што ќе ти раскажи и ќе ти го долови тоа што сакаш да го видиш. Така да ќе биде среќна книга, нема да ги расташам читателите. Се надеваме и очекуваме со нетрпение. Ивана, ти дефинитивно си на вистинскиот пат со еве твојата писателска дејност, така ќе наречам. Дали моето прашање е дали повторно можеме ќе можеме да те видиме еве пред телевизиските екрани, на радио,
Дали може би ќе се вратиш и на таа стара љубов, стендап комедијата? Не, стендап комедијата останува. Значи, стендап комедијата работам активно. Меѓутоа, со мојата продукција Златен зап, поради безбедност и поради пандемијата, ние одлучивме да не правиме стендап настапи. Наместо тоа, мојата продукција направи платформа, каде што сите стендап комичари кои се ексклузивци на продукцијата, имаат видео материјал кој што може да се гледа. И веќе пробавме да направиме виртуелен стендап настап, каде што јас сум пред камера, а ти можеш да ме гледаш дома од компјутер. Значи, стендап комедијата ја работам, тоа не се откажувам, бидејќи ја сакам да ги смеам луѓето. Едва и чекам да помине лудилово и да им раскажам за сите глупости и смешни работи кои ги видов за време на пандемијава и кои мене ми се случуваа по дома. Но телевизијата и радио не би се вратила, бидејќи чувствувам дека се борев да не морам да се вратам. Бидејќи не дека сум неблагодарна, на некој начин тие беа степеници кои ги искачив, одскочни за да стигнам до ова каде што сум сега. Меѓутоа, во тие години каде што работев со луѓе кои не можеш ти сите да ги натраш да бидат професионални, да си ја сакаат работата. Има луѓе кои едноставно работат колку само да земат плата и него или неа ништо друго интересира. Или имаш луѓе кои работат само за пари. Тие се непрофесионалци, тие се луѓе каде што те убиваат тебе желбата, креативноста и идејата да направиш било што. Понатаму имаш телевизии кои што гледаат повеќе од перспектива да направат пари, ти викаат ние ќе пуштаме само турски серии бидејќи тие турски серии не носат пари. И не да нас интересира народ да го забавуваме, да научи нешто или да гледа некоја издржано или шоу. Или нова идеја така. Или имаш шоу каде што дај ќе прашуваме за гаки, за секс, за слично, да го направиме она Србија стил би рекла. Србија има 2 милиони луѓе. Србија има пазар за такви шоу. Ние сме малечка земја овде и јас не гледам дека ние можеме такви шоу да издржиме и искрено ви кажам, не би ни сакала тоа да дојде кај нас. И не ми се допаѓа начинот на кој функционираат медиумите, затоа не сакам да се вратам. Но ми се допаѓа ентузијазмот со кој ти ја работиш оваа работа. Кај тебе гледам дел од себе, гледам љубовта спрема оваа професија, гледам дека си една од оние водителки кои дошле спремни, со истражиле, исчитале за мене, направиле. Така почнав јас како тебе и издржав 15 години во ова и ми седни од најубавите спомени. Така да јас, ако ме ти ми напрашаш, ќе ти речам, Вики, да, продолжи, не се откажува. Зато што ако речам, јас, фала. Ако јас не сум успеала, не значи дека ти нема да успееш. Ако јас не сум направила промена, не значи дека тебе нема да ти успее. Поради тоа ќе те подржам и ќе ти речам само едно голямо браво, затоа што си професионалец. Нема веќе, сум гостувала, сум била со еден куп водители луѓе. Ова моментално е ритко да се види. Ова е старата школа. Спреми се на преистражување и води емисијата. Не се шалте од тема, од тема, кога не знаеш кај одиш. Дури јас тоа го правев. На крајот веќе од мојата телевизиска кариера, која ми дојде преку глава, ја доаѓав неспремна на интервјуа, каде што ти правиш муабет со човекот, му зборуваш за албум кој не е негов. Мислам. Тогаш сватив дека Ивана престане со ова, додека не си се избламирала, си ја изгубила желбата према ова работа и повлечи се. Два пати ќе ти кажам благодарам и поради се она што имаш постигнато и што не имаш оставено нам, на твоите читатели, да го прочитаме и поради тоа што еве токму во едно вакво време одлучуваш да дојдеш токму во мојата емисија и во студиото на телевизија Сонце. Да, на дистанца сме. При самиот крај ќе посакам да кажеме на нашите гледачи каде можат да ги купат твоите книги. Еве да ги известиме. Совршениот странец може да најдат во Матица. Ексклузивно договорете само таму да има таа книга. А за сите останати книги можат слободно да побараат страницата Ивана Наскова на Facebook и на Instagram. На Facebook, така. Каде што официјално си има продажба и секако може да се договориме за деталите за испраќање и за нарачката на книгата. Така е, доаѓаат по студени денови, сите од нас сакаме да идеално за читање на книги. Така. Да. Книга, кафенце и нема пубаво. Ивана, ти благодарам уште една што ја прифати поканата. Ние ќе те следиме, ти посакувам уште многу успеси, уште многу нови дела и те чекаме повторно. Ви благодарам на вас за поканата, ти благодарам на тебе, Вики, благодарам на телевизија Сонце и уште многу успешни емисии. И уште еднаш ќе кажам дека пак би дошла на драго задоволство, бидејќи сте една од ретките телевизии каде што има екипа, каде што луѓе во овде се среќни и нема негативна енергија, мене ми убаво да сум во таков круг. Ти благодарам. Почитувани, тоа беше емисијата од своја страна. Разговарам со Ивана Насков, радио и телевизиска водителка, а сега писателка и стендап комичарка. Разговараме за незините
Три романи, совршениот странец, Вејтиќе ме сакаш и незиниот најнов трилер Сестра. Се надевам дека уживавте во разговорот. Ние се гледаме наредната среда во истиот термин. Дотогаш останете поздравени.